Мерки за субвенционирање на цената на струјата за индустрија, намалување на ДДВ-то за струја за 5%, максимизирање на државното производство, вишоците на струја да и се понудат на индустријата по производна цена и правна рамка преку која компаниите би можеле да ги раскинат постојаните договори за снабдување со електрична енергија и да склучат нови со ЕСМ. Значи, сите овие мерки беа разговарани. Добро. Ние му дадовме задача на државниот производител на електрична енергија ЕСМ да го зголеми производството за 25%. Тие го надфрлија тоа зголемување и за 2%, значи за околу 27% е зголемено производството на електрична енергија. Важно е дека целиот регулиран пазар во државата е задоволен од наше производство на електрична енергија. Вие бевте информирани сите дека, и тоа многу транспарентно, тоа е многу важно во услови на ваква криза, дека ние работиме со производствени капацитети за електрична енергија од времето на Југославија. Значи, во Северна Македонија и во Македонија не е инвестирано 30 години во незината независност во голем електроенергетски. Тоа го знаеме. Меѓутоа мора да знаеме со што располагаме. Тука сме, кај што сме. Во моментов, како што тече производството на електрична енергија во РЕК Битола, така се прави ремонт. Значи, едниот блок работи, се прави ремонт на вториот блок, третиот блок се очекува се пристигнување Но, на трафо. Има еден момент кој...